Имам особена чест да се обратам пред колегите од делот на Гасута, а оттри гледам и многу колеги од делот на геологијата, кај што јас припаѓам. Времето во кое живееме, тоа што колегата Мираковски го спомена, е малку проблематично во поглед на нашата професија. Со тоа што ми се случува, може би не само на нас, него се случува и во другите развиени светски држави и светски економии. Меѓутоа, проблемот на искористувањето на ресурсите не е проблем што во основа би требало да припадне само на оваа професија. И ние, како дел на професијата, мораме да сватиме дека мораме да се промениме во времето кое доведува, да не бидеме дел сами за себе, на ваквите наши собери да бидат присутни и другите професии. Ние мораме во длабоко во нашите професии да ги градиме другите професии кои се дел, да кажем, од побрзиот и секојден развој на цивилизацијата. Ние сме темелот на тој развој, меѓутоа мораме да бидеме свесни дека и некои други тоа го прават заедно со нас. Затоа реков дека предизвикот на развојот на оваа професија во иднината не е така мал, е релативно голем, и мислам дека нашето знаење кое го располагаме како професија ќе биде доволно да ги изнајдеме правите решенија да се справиме со сите предизвици на времето кое доаѓа. Времето кое доаѓа не е дека не ни иде во прилог, меѓутоа во голем дел од работите пред се за на сметка на она што ние го развивме. Ние ја развивме потребата за заштитата на животната средина од аспект на индустријата, да кажеме, објектите кои постојат во делот на рударството на геологијата. Ние го направивме први тоа, ние први кажавме дека таму треба да се работи. Меѓутоа тоа не треба да биде проблем во поратамошната развива на оваа професија. Мора да се развиваат модерни технологии, современи технологии кои во основа ќе го движат општеството напред, меѓутоа без големо, да кажем, влијание врз човечкото здравје и човечко живење. Јас се надевам дека како професија се спремни да го правиме тоа, се надевам дека како професија сме спремни да се минуваме во времето што доаѓа, бидејќи ова што колегата Мираковски го кажа е суштината на нашето битисување како професија. Ова ќе биде првата професија која ќе се најде во истражувањето на Вселената. Бидете сигурни дека доколку немало потреба од оваа професија, немало потреба, на планетата Земја немало да се формираат толку многу ресурси. Токму постојањето на тие природни ресурси, во основа го динамизирали развојот на оваа цивилизација, нова е, да кажеме, човечка популација која успеала да стигне до овдека, а успеа веќе да стигне и до другите планети. Затоа реков дека оваа професија ќе се најде на другите планети, многу брзо во развојот, да кажеме, на нашите програми, на голем број на университети денес се изучува геологијата на сочевиот систем, се изучува геологијата на Марс, се изучува геологијата, да кажеме, на Венера или на некои други карнести планети. Најголемите истражувачки активности денеска се одвиваат во поглед на она што значат месечините на Јупитер. Затоа реков дека треба да научиме да се менуваме, треба да научиме да признаеме она што не е добро, она што не го правиме добро да го подобриме, да го правиме подобро и да не видиме оние кои ќе бидат причинители на развојот на општеството. Јас уште една само препорака ќе кажам до оваа наша фела. Многу малку не има во општественото живење на државата и голем дел од проблемите се генерираат и остана. Многу малку афирмирани луѓе имаме кои се наоѓаат во она што значи општествено живење. Треба да се потрудиме нашите кадрови, кои се врвни кадрови, кои располагаат со многу големо знаење, исклучително добри експерти, да се најдат и во некои од структурите на општественото живење. Само така ќе го подобриме имиџот на оваа професија која е прекрасна професија, меѓутоа за жал се претставува во некои случаи и во некоја светло кој не е баш најдобро привлечно за нас. Јас за крај само ќе кажам една констатација. Има една поговорка која вика: водата тече, камењето останува. Така да се ќе помине ова батолот на зборувањето во поглед на професијата, професијата ќе остане, ќе се развие во исклучително добра, да кажем, напредна гранка, бидејќи таа во себе има големо знаење, голема традиција и мислам дека не треба воопшто да стравуваме за она што се случува во професијата. Уште да ќе повторам. Не постои поблагодарна професија од ова што можело да се развие. Ова е најблагородната професија и бидете горди на тоа што го работите и посакам успех во овој ваш конгрес и семинар. Благодарам.